На предходната седница беа завршните сметки на основните и средните училишта во градот, како и на двете установи детски градинки. Тогаш јавност имаше можност да слушне не за тоа зошто се такви какви што се сметките, туку кој директор од која партија бил. Многу ми нарекоа дека тоа е недозволиво, па го прашавме и главниот во советничката група на СДСМ Илиевски, дали смета дека заради тоа треба да им се извинат на директорите. Тогаш и тој беше збунет за дел од училиштата, а одговорот го започна со зборот вака. Вака. Значи, дефинитивно, нема се извиниме на никој. Она кое што го имам дискутирано во изминатиот период на темата образование, денес е повторно, а тоа е следното. Во периодот од 2017-2021 година, кој ги презадовме сите училишта, беа во катастрофална состојба и успеавме истие да ги донесеме на позитивна нула или во позитива. За денес, после две години владење од страна на ОМРО да помане, со голем број училишта, не со сите, тие истите се враќаат на старите добри навики и ги враќаат образовните институции во негатива. Така рече ни објасни што е капитална инвестиција, што не е, во нивно и сегашно време. Кога ние прашавме која е една капитална инвестиција која е реализирана, еден од директорите каже дека набавил професионален печатар. Професионален печатар не е капитална инвестиција. Капитална инвестиција е тоа што го направи СДСМ, со тоа што ги одблокира училиштата, тоа што ги промена крововите на голем број училишта, тоа што ги санира фасадите, тоа што ги санира голем делот спортските простори, не сали, простори во нивните училишта. И за да го вратиме на нашето прашање, уште еднаш го прашавме зошто ова не беше тема, осем примерот со печатарот, туку темата беше кој директор од каде е, дали пребегал во друга партија и слично. Тоа го потенцираше председателката на Советот. Вие како советници не почувствувате потреба дека треба да реагирате? Ние кажавме на самата седница и на комисиите кажавме и претходно сме дискутирале дека дефинитивно директорите кои заслужуваат позитивна оценка, така и гласаме. Тоа беа? Директорот на Климент, директорот на Пида, да. На крајот на прилогот, за сликата да биде појасна, еве дел од таа седница. Завршна сметка Кузман Шапкарев Битола, кој е заве молам да крени рака. Менде од ВМРО е директор. Го смена ја некни. Не ти имат кажано. А, добро. Добро. Значи, против двајца, констатирам дека е усвоена.